согласно членот 99 од Законот за работни односи, работодавачот со судска одлука, поради судска одлука, може да го прекине договорот за вработување на работникот. Меѓутоа, тоа е во случај кога има кршење на работниот ред и дисциплина или забрана за вршење на дејноста повеќе од 6 месеци или, на пример, доколку работникот издржува казна затвор. Во конкретниот случај, доколку само има условна казна, тоа не значи дека работодавачот треба да го прекине договорот за вработување со работникот.